Овде гледаме ние со туристите кои идат со да јават коњи, кога ќе дојдат овде у Бачило, веднаш влагат у мандра тамо, гледат сирење како се прае, ги гледат овците како се молзат, му извадиме кисело млеко, производи од овде. И свите се радуваат. И влечат уште други туристи, и вака се развива. Немаше услови за живот овде. Еве, сега ние сме инвестирале овде, не кој знае што, ама ова даски, она, ова коштат. Ако утре ден ако не ми продолжат договорот, пошто е на едногодишно, ќе дојде еден друг, а кај е тоа мојата мака што сме се машеле со години да го средаш ова? Ни доаѓа да ги репарират патиштата, сам ги одржуваме, ни па бачилата, а бачилата се од пасишта, не се наши. Ама мора ние да се вклучиме, пошто не седат. Не седат луѓето. Треба подобри услови, па да ги држиш малце. На државно ниво се вика дека има 600.000 овце, али за жал не е таа бројка. Можда највише да има 150.000, ајде 200.000 дека има. Можда не е и таа бројка, уште иде на надоле. За неколку години ќе нема да гледате жива овца. Има многу случаи што дошол некој од притисокот паднал, нема мрежа да доаѓа џип да го зема или прва помош. И за работниците е многу проблем, пошто имав еден случај пред една недела, замина еден работник заради тоа што нема интернет. Пошто никој, сите сега сака да си имат интернет и да си гледат. Посакувам да се случи да бидеме покривани со документи. Кога ќе аплицираш на ИПАД програма, веднаш се фаќат од тоа дека не можеш зашто имаш договор со пасиште за една година. Треба над 10 години. Зошто да не произведувам ја повише сирење и почисто да ми биде, и поубаво да ми биде, поинтересно? Нема, сам не можеш да го направиш тоа. Сакавме на еден начин да им се помогне во дел околу опремување, бидејќи знаеме дека тие се соочуваат со проблеми како што се, значи, немање електрична енергија, значи, немање доволна опрема, па и проблеми како што се недостиг на млади што понатаму би се занимавале со оваа струка. Шара без овие, мислам, без луѓето што се занимава со сточарство, со билки, со туризам, нема да биде тоа како што е. Мислиме дека Шара ќе биде вака атрактивна дестинација за луѓето да дојдат да ја посетат, а со самото нивно доаѓање знаеме дека ќе се ангажираат луѓе дали за транспорт, дали за водичи низ Шара, дали за производство на некоја храна и акомодација. Сето тоа е финансиски бенефит за, мислам, за регионот и луѓето што живеат. Сам никој ништо не може да направи. Затоа е реално, треба и сме сите заедно, пошто у планина тие, со тие комшиите ќе си го делиш и лошото и арното.